Здраво, Здраво. Зошто сме тука, како можам да те помогнам? тука сме поради моите апартмани во Шиторизери, кои сакам да ги продадам на странски клиенти, тоест да престојуваат во Шиторизер. Супер. Да не видели. Нема Каков тип на клиенти во моментов имаш? Генерално клиентите ми се од ромска националност. А дали имаш интернационални гости? Моментално немам, затоа сум тука. Како изгледаат становите? Дали се средени? Дали се добри направени? Да, становите се добро попремени, прилично добро попремени за наши услуги. Зошто мислиш дека гостите од странство ќе бидат заинтересирани да престојуваат кај те? Бидејќи знаеме дека Балканот и Европа и светот се интересираат многу за ромите и ромската култура, па би ми било мило да дојдат во Шуторизери, јас да им бидам како така наречен туристички лобиш, да ги прошетам нашите оризари, а воедно да престојуваат во нашите апартмани. А дали имаш веќе направено некаква програма, идеја за некаков концепт, како што би понуди? Моментално не. Дали ти имаш проблем да бидеш лицето на бренд? Не, немам никаков проблем. А дали се рекламираш на други некои канали каде што вие странците нели ги наоѓаат и ги користат за да си букираат смештај и така натаму? Ако мислите на Booking, за Airbnb, на Airbnb, моментално не. Оној совет кој што би ти го дал и кој што сметам дека е најважен во моментов е да направиш прво програма која што ќе го, нели, она ќе биде ромското искуство, experience, Roman experience, например, и да ја тестираш прво на гостите кои што веќе се дојдени во Македонија, странци. Не мораш прво да ги привлекуваш да дојдат да спијат во апартманите, него прво програмата тестираја, а потоа ќе направиш, нели, ќе се приклучиш и на тие Airbnb, Booking и така натаму, за да можеш и да им понудиш сместување заедно со experience-лето. Затоа што генерално тебе клучниот момент е тој experience кој што ќе им го понудиш. Секундарен ефект ти се апартманите. Нема они да дојдат за апартман, они ќе дојдат за искуството кој што се го направат таму. Сега, ти за да си го направиш тоа подобро, за да се тестираш сам себе, ем твојов круг на луѓе, да видиш странците како ќе реагираат, прво направи го со веќе луѓето што се дојдат тука. И после, од кога ќе ги совериш твоето искуство, знаење, ќе ги видиш болните точки, ќе ги реагираш, после тоа ќе им нудиш целосно искуство и целосен пакет на тоа. Фала ти. Да, да, било ви